Поранешниот генерален секретар на владата и до пред една недела секретар во кабинетот на премиерот Драги Рашковски од куќен притвор попладнево треба да биде префрлен во истражниот затвор во Шуто Ризари. Таму е Михајло Видимлиски. Михајло, дали во меѓувреме е веќе спроведен Рашковски? Борче, до овој момент екс генералниот секретар на владата Драги Рашковски се уште не е спроведен овде во истражниот затвор во Шуто Ризари, откако Скопскиот кривичен суд го приначи првичното решение и му определи ефективен притвор во врска со набавката на софтверот. Меѓутоа, пред неколку минути беше спроведен и другиот ограничен во овој случај, Данијел Станчев, собственикот на Invoca Group, фирмата преку која што одела набавката на софтверот за сообраќајни прекршоци. Информацијата ни ја потврдија и овде од истражниот затвор во Шуто Ризари, а во текот на денот можеби наскоро ќе биде спроведен овде исто така и генералниот секретар на влада Драги Рашковски. За Рашковски и за Станчев претходно беше определен домашен притвор во петокот кога беа спроведени пред судија на претходна постапка, меѓутоа обвинителката Ивана Трајчева најави дека ќе поднесе жалба, што и го стори поради опасноста од бегство и влијание врз сведоци, и денеска пристигна информацијата од кривичниот суд дека е прифатена жалбата на обвинителството, односно како што велат од судот, ценејќи го предлогот, како изјавените жалби, судот донесе решение со кое ја прифати жалбата на јавниот обвинител и го приначи решението на судија на претходна постапка, и со тоа на осомничените ДР и ДС им се определува мерка притвор во траење од 30 дена. Предходното образложение на судот кога му им определи домашен притвор наместо ефективен, како што бараше обвинителството, беше дека не биле обезбедени доволно докази, меѓутоа ете денеска се приначува и тоа решение по однос на жалбата на обвинителството. Инаку истрагата што ја води обвинителството се однесува на три тендери и сите се поврзани со софтверот за сообраќајни прекршоци, кој што вреди околу 80.000 евра, а за кој софтвер исто така Министерството за внатрешни работи кажа дека не му бил потребен. Како што кажав, Данијел Станчев е спроведен овде во истражниот затвор во Шутка. Се очекува да биде спроведен и поранешниот генерален секретар на влада Драги Рашковски.